Шломо! Пред само неколку години беше незамисливо да се служи христијанска литургија во овој град на северот на Ирак. Во 2014-та борците на Исламска држава влегоа во Каракош и го променија животот на Мазен Шемес. Смртоносна граната падна на нашата куќа. Мојот син, синот на брат ми и детето на соседите умреа. Шемес, неговото семејство и илјадници други побегнаа. Со години беа исцелени додека битките дома ги оштетуваа зградите и патиштата кои овде постоеа со генерации. Отец Амар Јако се сеќава кога ја видел црквата на безгрешното зачнување, најголема во Ирак за прв пат од како градот во 2016-та беше ослободен од Исламска држава. На крајот на 2016-та влегов во градот со воените сили кои го ослободи. Во оваа црква влеговме на 25 октомври. Беше целосно изгорена и уништена. Но религиските лидери започнаа со обнова. Надбискупот Јохана Петрос Муче и други лидери направија план за повторна изградба на домовите на луѓето со средства од непрофитни христијански организации од странство. Моравме повторно да ги изградиме куќите за луѓето да можат да се дојдат дома. Кога се вратија, тие ги обновија црквите, тоа беше успешно. Кога се вративме, поднесовме апликација во црквата. Отидовме кај отец Джордж, тие направија нашата куќа. Црквата на безгрешното зачнување сега во најголем дел е обновена и папата Франциск треба да ја посети на 7 март. Ирак некогаш имаше 1,5 милион христијани, но за 20 години тој број падна на 300 000. Религиските лидери велат дека повторната изградба на домот на Шемес и на неговото семејство е чекор поблизу до обнова на заедницата која беше протерана од насилството и војната.